кога се обидуваме да постигнеме некаква обштествена промена, да речеме да ја подобриме ситуацијата на некоја маргинализирана група на граѓани, треба да знаеме кому треба да се обратиме за да постигнеме оваа обштествена промена. Тоа може да биде некое министерство, може да биде некоја општина, група на граѓани, а сите овие групи во комуникацијата ги викаме целни публики. За да допреме до овие целни публики, ние треба да знаеме што очекуваме од нив, кои се нивните грижи, на каков јазик тие комуницираат и каде најчесто тие комуницираат. Тоа ќе ни овозможи на нас да подобро ја дефинираме пораката која што испраќаме до нив и начинот на кој што комуницираме со нив, со цел да бидеме сигурни дека сме добро слушнати и добро разбрани. Обуката на Институтот за комуникацијски студии ми овозможи мене, како лице за комуникација и на Институтот за европска политика, како истражувачка организација, подобро да ги дефинираме нашите пораки, подобро да ги дефинираме нашите целни публики и со тоа поуспешно да ги извршуваме нашите комуникацијски активности.